Недемократскиот однос на власта на Сали Бериша кон малцинствата ги принудува Македонците во оваа земја преку здружување да ги бараат основните човекови и малцински права. Откако за летово најавија паралелен попис за да покажат колку ги има во Албанија, наспроти дискриминирачката статистичка операција организирана од албанската влада, формираа и ново здружение. Друштвото Мост ќе се бори албанската држава да ги признае Македонците во Голо Брдо, а на македонски јазик да се одвива и наставата во училиштата. Сакам да се грижиме овде за правата наши, да имаме свој мајчиниот јазик кој го говориме, сакаме да го имаме и на училиште, да ги уживаме сите права. Покрај притисокот од албанската влада, македонското малцинство сѐ повеќе е изложено на пропаганда и од бугарската држава, преку обидите за побугарчување на Македонците во Голо Брдо. Речиси околу 800 пасоши се дадени од бугарската амбасада во Тирана, кои се во Албанија, амбасадата бугарска. Прават некакви пропаганди тука дека Бугари имало, тие све чиста измама, на пример. Нема такво население прво и прво тука во Голо Брдо. Овие сиве што си го говорат мајчиниот јазик е македонскиот. За проблемите со кои се соочуваат малцинствата во Албанија се информирани и меѓународните организации.